Заев е оптимист за законот за јавното обвинителство, а Мицкоски смета дека власта си прави терен за по 12 април, кога ќе замине во опозиција. Лидерите на СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ со различни ставови околу можно позитивно решение за еден од клучните закони за европерспективата на земјата. Ќе го чекаат исходот од разговорите на работните групи. Од тоа ќе зависи дали ќе има лидерска средба. Заев очекува двотретинско мнозинство во собранието. Останувам на располагање и сакам да разговарам со сите, за да изнајдеме решенија. Сега сме веќе растеретени заради тоа што предметите од СЈО се обезбедени, тие се во судска постапка и под контрола на државниот јавен обвинител. Вака растеретени можеме навистина да изгласаме во парламентот, договориме структурно, суштинско решение за законот за јавното обвинителство, кое што би било поддржано од сите. Мицкоски пак не сака да учествува на лидерски средби по секоја цена. Вели дека ако власта сака да разговара, треба да изготви реформски закон. Ова што денеска е предложено од страна на СДСМ практично претставува закон кој што треба во иднина да ги штити криминалните структури од СДСМ кои што ќе заминат во опозиција после 12 април. Така што, ако треба да се одржи средба, колку ради реда да се одржи, јас навистина ниту имам намера да го губам времето на господинот Заев, ниту пак да го губам времето на граѓаните. Техничкиот премиер Оливер Спасовски ги повика политичките партии да бидат на висина на задачата. Ќе направиме сѐ во наредниот период, сите заедно, и сметам дека секој од политичките субјекти треба да биде на висината на задачата, да разговараме и да изнајдеме решение, сѐ со цел да ги оствариме нашите национални интереси, а тоа е и членството во НАТО и во Европската Унија. Собранието треба да се распушти на 12 февруари, а ова е четврти обид на власта и опозицијата да најдат заеднички јазик за законот за јавно обвинителство. ВМРО-ДПМНЕ во последниот предлог на СДСМ гледа и опасност од вдомување на соработниците на Јанева во обвинителството на Русковска, за која велат дека функционира како нејзина замена.